На денешната 65-та седница на Советот на Општина Штип, тема на дневен ред беше и фудбалскиот клуб Брегалница, односно тоа беше предлог одлука за дополнување на одлуката за отпочнување постапка за продажба на дел од акциите во сопственост на Општина Штип во Друштвото за спортски дејности Фудбалски клуб Брегалница 2008 АД Штип. Како што истакна Сања Мијалкова Судиклиева од Општина Штип, на денешната седница на Советот, Општина Штип ќе субвенционира 1 милион денари на годишно ниво за покривање на трошоци за следење на функционирањето на клубот преку номинација на свој член во стручниот штаб, и тоа во период во времетраење на овој договор, а со цел поголемо влијание врз одлуките на клубот за подобра, поуспешна и поголема транспарентност на работата на клубот. По членот 4 по точка 22 од оваа одлука за отпочнување постапка за продажба на дел од акциите во сопственост на Општина Штип во Друштвото за спортски дејности Фудбалски клуб Брегалница 2008 АД Штип се додава нова точка 23 која гласи: Општина Штип ќе субвенционира 1 милион денари на годишно ниво за покривање на трошоците за следење на функционирањето на клубот преку номинација на свој член во стручен штаб, и тоа во период на времетраење на овој договор. Оваа одлука општината да делегира свој член во стручниот штаб на клубот се донесува за поголемо влијание врз одлуките на клубот, за подобра, поуспешна и поголема транспарентност на работата на клубот. Брегалница има ремонтиран тим со штипски фудбалери, нов кормилар е искусниот стратег Влатко Костов, а сините во новата сезона која ја отвара на домашен терен против Кожув, ќе целат кон враќање во Првата лига со новиот турски сопственик.